Милорад Трајковски, Армен Тафузи и Сашо Бошковски се прогласени за најдобри припадници на полицијата и пожарната во 2025 година. Признанието најдобар претставник од безбедносните сили му припадна на полицискиот службеник од полициската станица за безбедност на патен сообраќај Трајковски. Признанието за најдобар поединец во Одделението за криминалистичка полиција му беше доделено на висшиот инспектор Афузи, а за најдобар припадник на територијалната противпожарна единица Куманово е прогласен пожарникарот спасител Бошковски. По тој повод беше организиран прием во општина Куманово. Сакам да се заблагодарам на градоначалникот и на Советот на општина Куманово за ова денешно признание, кое сигурно ќе значи мотив и во иднина во континуитет да ги извршувам работните задачи како и до сега, а секако и да се надоградувам во професијата. Сакам да се заблагодарам и на раководниот кадар во СВР Куманово, што ја препознаа мојата напорна работа, која ми дава мотив и понатаму да продолжам да работам и да се усовршувам. Значи, поддршката покрај вработените од Министерството за внатрешни работи доаѓа секако и од јавното обвинителство со нивните насоки, доаѓа од судот, секогаш се отворени за секаков вид комуникација и за помош нормално. На возачите би сакал да апелирам да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено брзината на движење, да се воздржат од употреба на алкохол и од други дејствија кои се непрописни во сообраќајот. Вработен сум во Министерство за внатрешни работи од 2004 година. Сега имам функција како виш инспектор во криминалистичка полиција, одделот на општ криминалитет. Па ние се трудиме, на пример, за градот да биде посмирено, да нема проблеми, да нема кривични дела пријавени. Се трудиме да ги расчистиме, да нема, да биде побезбеден градот. Сакам да изразам голема благодарност до колегите, посебно од второ мое одделение, како и до останатите колеги кои што ја поддржаа иницијативата на моето одделение да станам пожарникар на 2025 година. Инаку, покрај толку многу професионалци кои се наоѓаат во противпожарната единица, чест и огромно задоволство да се бидне еден од подобрите, а успехот не е само мој, успехот е тимски, и на моето одделение, и на целата противпожарна единица. Да се биде пожарникар е многу добро, бидејќи ние работиме хумана работа и секогаш го ризикуваме својот живот. Без разлика дали се тоа поплави, дали се сообраќајки, дали се пожари, животот го ставаме на ризик. И не жалиме за тоа,